Владата издвоила 8 милиони денари за чистење на каналот за наводнување кој минува низ Джепчиште за да може да се стави во употреба. За да ја види состојбата на каналот на терен излезе и министерот за земјоделство Аријанит Ходжа, заедно со пратеникот од оваа зона Билјалка Сами. Паварсишќе на кто вид нука че ни парапам на програми не министристо Бујциз, а ритм че не ет джемијете финансијара ај са кркуан еден га вет нјесија районале кто пр менаджимине ујраве, ве кто мијете на сеанца не радост че верис до реали окоен, ве до инсистом че сама шпет че то шпалет прокурими публик, че то мун те бајат пастрими каналит. Но земјоделците кои имаат ниви во близина на каналот велат дека нема да биде функционален ако не се запре пуштањето на отпадните води. Ме кутите да зезат на кутите, кјел да ме сам бан дам, бан шка трим еш долој перимја по пеме, зел ме сам че пата че се уитен ме кутуј, кјел он ште уитен дир, нук мунт пас то уитен. Крет кјо фуш, нук сот, јо па сот, пресот па че трада дед нук уитет. Дерин видат нове, та саиш комунизми, кише баш сие уйнаве, канали капунов, шум, мер, Жава венда уйт, жава, баса сај, претом кона мат мира, шуен шкатрим. Прен на дезес канали нук функционал ма. Уйнат зезел шуен канал, пред шатна пе кретко хин, джонја се, лом, пара дивијата шерден кусе пастроум. Пак, куржам, вајо, нук ке пастрим, тамам пастрим, жит функционуваја. Но се веде че што пастри бонат, јан тко такто арѓе те шкумле. Каналот за наводнување се снабдува до реката Пена, а е изграден во 1968 година кога се користел за наводнување на Полок. Истиот е повторно отворен во 1999 година и од тогаш поради неодржување не е во функција, поради што многу земишта не се посеваат. Владата пред една година почна да гради уште еден канал од Равен, Гостивар до Тетовската речица.